Со 500.000 евра европски пари, Делчево и Благоевград ќе се заштитуваат од поплавите од реките Брегалница и Бистрица. Во активностите ќе бидат вклучени и сите надлежни институции, ќе се користат досегашните домашни и европски искуства за изработка на акциски план за планирање од ризиците од поплави, мерки за заштита од поплави, како и управување со кризи во случај на поплави, но и канализација на речните корита. Точната локација на градежните активности во Делчево е од гумената брана, па низводно по реката до спортскиот терен изграден во Делчево. Предвидено е околу 70 метри од двете страни на реката, предвидено е рибја патека, предвидено е прагови кои што ќе нема да дозволуваат понатамошно паѓање на речното ниво. Целта на проекта е укрепване на коритата на двете реки Брегалница и Бистрица. Целта на проектот е санација на речните корита на двете реки Брегалница и Бистрица. Во склоп на проектот ќе има и обуки за заштита од поплави. Също така в проекта са предвидени обучения за предпазване от наводнения. За Делчево овој проект е од големо значење. Овој проект е продолжување на регулацијата на река Брегалница. Од битно значење е за градот, ќе го подобриме и ликот на централниот дел од Делчево, како и ќе ги намалиме опасностите од поплави. Инаку, градежните работи на проектот стартуваат во јануари наредната година, а имплементацијата ќе трае до 24 месеци.